Продолжува изградбата на патишта и улици во лакавичките села. Од денес почна поставувањето на тампон, по што ќе следува и асфалтирање на улиците на село Селце. Општина Штип продолжува со градежната експанзија. По асфалтирањето на патот во село Суво Грло се префрли механизацијата во селото Селце, каде што ќе бидат изградени околу 1200 метри селски улици. Проектот е во вредност околу 3 милиона денари и се инвестира од буџетот на општина Штип. По завршувањето на овие улици, кои што се очекува да бидат следната недела да бидат асфалтирани, механизацијата се сели во селото Долани, каде што ќе има изградба на уште четири нови улици, бидејќи минатата година завршивме една улица од околу 1000 метри што го поврза селото со манастирот Свети Илија. Останаа уште три-четири улици по барање на жителите на село Долани, кои што ќе бидат завршени следната недела. За жителите ова е долго очекуван момент, зашто движењето по стрмните калливи и прашливи улици им го загорчуваше животот со години. Значи, после толку години Селце немаше ништо, апсолутно, значи, човек не може пешки да оде, камоли па со возило. Така да сега се наработи една ситуација што стварно има страшни големи работи што се вршат, улици никој пат не е имало, сега ќе има асфалтирани улици, игралишта ќе се прават за децата и мислам дека такво задоволство не е имало никој пат ово население и вакви работи, посебно овај градоначалник како што е, никој ништо не правил. Значи, направено е, преземено е водата, локалниот водовод во Селце под ингеренција на јавното претпријатие Исар. И тај проблем е решен. Улиците решени сега за кратко време, еве, ќе бидат и асфалтирани и не знам, више нема што тука повише да се тражи, мислам дека се е завршено. Освен улици, во ова и останатите села ќе се градат и спортски терени. Овде ќе имаме изградба на ново спортско игралиште, ќе имаме изградба на ново спортско игралиште и во село Лакавица, реконструкција на спортско игралиште во село Чардаклија, реконструкција на спортско игралиште во село Шаварлија. Со изградбата на уште неколку локални патишта и улици, општина Штип го заокружува планираното поврзување со сообраќајници на сите населени места, со што се создаваат услови за подобар живот на тамошните жители. Во сите овие инфраструктурни зафати во Лакавичко досега се вложени над 4 милиони евра.